Одлични резултати на меѓународен план постигнаа младите каратисти, членови на нашите карате клубови Партизан и Кочани, кои учествуваа на меѓународниот Ипон Куп што се одржа во Лесковац, Република Србија. Во конкуренција од над 1200 учесници од клубови и спортски друштва од повеќе балкански држави, претставниците од Кочани освоија вкупно 36 медали, од кои 15 златни. Каратистите на карате клубот Партизан беа побројни и од турнирот се вратија со 29 медали, од кои 11 златни, 7 сребрени и 11 бронзени медали, а екипно го освоија третото место. Најуспешен натпреварувач од клубот беше Кристијан Грозданов, со освоени три златни медали во борби во категориите до 40 килограми и до 45 килограми, како и во екипна конкуренција. Освен него, злато освоија и Јована Младенова, Сунчица Ангелова и Василија Христик во кати во женска конкуренција, а Филип Стојанов, Благој Тасевски, Ѓорѓи Петров, Давид Гацов и Ангел Паунов во борби во машка конкуренција се закитија со златни медали. Освен тоа, екипно и машката екипа од генерацијата 2004 и 2005 година го освои првото место. Јас сум Ѓорѓи Петров, член на карате клуб Партизан од Кочани, тренирам повеќе од 6 години. Во изминатиот викенд јас настапував на меѓународниот турнир во Лесковац, Србија, на кој учествуваа повеќе од 500 натпреварувачи од три земји и го освоив златниот медал во поединечна конкуренција и во екипна конкуренција заедно со мојот колега Кристијан Грозданов и Ангел Стојанов. Се натпреварував во борби, во машка конкуренција минус 40 килограми и во поголема конкуренција минус 45 килограми. Освоив два златни медали во тие категории и еден што се натпреварувавме во екипно. Прво место, беме четворица и освоивме и пехар за екипното борби и плюс трето место за карате клубот Партизан. Јас сум Василија Христик. На меѓународниот турнир во Лесковац, Србија, освоив два медали, едниот златен во кати и трето место во борби, поединечно. Турнирот помина многу добро, беше тешко да се освои прво и трето место, но сепак се потрудив за да освојам медал. Слично на нив, добри резултати на турнирот во Лесковац имаа и членовите на карате клубот Кочани. Учествуваа само шестмина, но во категорија борби освоија вкупно седум медали, од кои четири златни. Победници во женска конкуренција беа Наталија Карова и Ана Марија Минова, а кај момчињата Иван Јанкулов и Љубомир Давитков застанаа на победничкото место. Давитков имаше уште еден одличен настап во конкуренција на каратисти до 63 килограми и освои сребрен медал. Со бронза се закитија Верица Карова и Натали Веселиновска, кои во категорија над 44 килограми го поделија третото место.